Педофилски скандал ја тресе Делчевската гимназија. Откриени снимки од полуголи девојчиња. Ги снимил вработен во гимназијата. Станува збор за 47-годишниот Б.Ѓ, кој во гимназијата е вработен како хигиеничар на спортската сала. Наместо да чисти, тој тајно ги снимал девојчињата во соблекувалната. Со мобилниот телефон кој го оставил уклучен во корпата за отпадоци во женската соблекувална, тој и правел видеоклипови, информираат извори од полицијата. Бруката пукнала вчера, кога по тренинг три девојчиња го забележале вклучениот телефон во корпата за отпадоци. Трчаа надвор и ме известија дека во корпата за отпадоци се наоѓа мобилен кој е уклучен и снима како тие се пресоблекуваат. Ми го донесоа мобилниот, ги повикавме, девојчињата ги повикаа своите родители. За нас тоа е еден многу згрозувачки чин. Тоа досега во нашата гимназија не се случувало и бевме, просто речено, фрапирани од начинот на кој некој си дозволил да девојчиња од 15 и 16 години бидат снимани како во соблекувалната се пресоблекуваат. Од содржината внатре тие се стаписале, пошто во соблекувалната експресно стигнале родителите. Случајот веќе е пријавен и во полиција. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево при Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство Кочани поднесе кривична пријава против 47-годишен делчевчанец, вработен во Средното општинско училиште Методија Митевски Брицо во Делчево, поради постоење на основано сомнение дека е сторител на кривично дело производство и дистрибуција на детска порнографија. Колку видеоматеријал има во телефонот и во компјутерот на осомничениот, ќе открие истрагата, но нашите извори потврдуваат дека во телефонот на осомничениот хигиеничар се пронајдени и снимки од девојчиња на летниот градски базен во Делчево. Инаку Б.Ѓ е оженет и татко на едно дете. Скандалот никој од раководството на училиштето не сакаше јавно да го коментира под образложение дека за она што вчера се случувало во женската соблекувална, полицијата нив не ги известила официјално.